Кога ја релативизирате важноста на Гоце Делчев, всушност ја омаловажувате сопствената држава Македонија. Е ставот на академик Катица Ќолавков околу целокупната ситуација за револуционерот Гоце Делчев и неговата вистинска националност, по изјавите на неколку бугарски функционери. Кога ја релативизирате важноста на Гоце Делчев, вие заправо ја повредувате химната на македонската држава. Оти Гоце е дел од химната, а химната е символ на државноста, па вие всушност ја омаловажувате сопствената држава Македонија. Бурни реакции за работата на мешовитата македонска-бугарска комисија, која преговара за Делчев, но и за историјата на Македонија, има од повеќе историчари, меѓу кои е и Тодор Чепреганов, кој вели дека работата на комисијата е политизирана и дека сме во ситуација да преговараме за работи кои знаеме дека припаѓаат на македонската историја. Чепреганов вели и дека има недостаток на информации од македонска страна за работата на комисијата, за разлика од бугарската, каде бугарските историчари се согласни дека Македонија мора да прифати дека Гоце Делчев е дел од бугарската историја. Кога политиката ќе ги замеша своите прсти во историјата, несомнено дека ќе имате политизирана историја. Ова е само доказ токму за тоа. Кога политиката ви формира комисии, тие комисии треба да извршуваат, значи, некоја политичка задача, а историчарите треба да им послужат како покритие за она што ќе треба да биде донесено. Значи, историчарите се користат, бидејќи во комисијата се историчари, а политиката стои зад нив. Ја би рекол дека се работи за некое тело како политбиро од времето на комунизмот, кое што треба да испорача барања кои што се диктирани од договорот потпишан со Бугарија и со Грција. За мешањето на политиката во работата на комисијата се изјасни историчарката Наташа Котлар, која смета дека работата на комисијата не е базирана врз научни факти, туку за политички цели, за кои според неа одговорност во иднина ќе се бара од оној кој што ја формирал комисијата. Овие колеги кои што се наоѓаат во комисијата немаат научна работа, немаат научна основа, туку имаат политичка основа. И ако забележите, тие се добро платени, од претседателот па до нив. Така што чисто се сомневам дека ќе биде во доменот на науката тоа што ќе го направат потребно и неопходно. Последно нешто кое беше договорено во комисијата беше заедничкото чествување на Кирил и Методи, а приближување на ставовите имаше и околу цар Самуил, а се разговара и за браќа Миладиновци.